репрезентацијата на, на Летонија. Сега да видиме Рудневс, најопасниот. И за малку ќе беше тоа. Погледнете како фикс, неверојатно. Автогол. Неверојатно, Данијел Георгиевски. Како да се специализира, два автогола за Стеауа во Лигата на шампионите против Челзи. И сега една, едно невнимание. Еден спрема еден. Не е пропаст на светот, меѓутоа вакви работи не ви смеја се случуваат. И гајата е тука, се отвори на обнезениот играч Вишњакос, за да не му дозволи да прими топка Георгиевски во најдобра намера да исприли. Гледате колку атрактивно, колку незгодно за Томе Пачос.